де Нови Ве прослава 60 години од матурирањето. Станува збор за предпоследната генерација од учителската школа Браќа Миладиновци, која од наредната година прерасна во педагошка академија. Ова се дел од матурантите од генерацијата 1962-63. Околу 190 ученици тогаш учеле за учители во десетина паралелки. Дел од нив продолжија во образовниот процес, други пак во други сфери во обштеството. Во нив е и колегата Петар Ставрев, кој беше учител во Бела Црква Прилепско, каде добил вработување веднаш по матурирањето. Потоа продолжува во Радио Битола како новинар 15 години. Стана и дописник на НИП Нова Македонија, а десетина години беше во првото дописништво на Вечер од Битола. Ставре во својот работен век како новинар, јавноста го препознава и по неколку телевизиски проекти каде ги открива убавините на нашата земја и не толку познатите и посетувани туристички места. Сега тој како пензионер, со дел од соучениците од неговата генерација, прославија голем јубилеј, 60 години од матурирањето. Класен час нема, но средба пред зградата на сегашното училиште Таки Даскало, што беше тогаш учителска школа. Секој 5 години имаме матурски средби. Покрај матурските средби, негде од 2008 година, наваму си организираме и генерацијски екскурзии со посета на разни места низ Македонија. Бројката на присутни секогаш, првиот пат беше најголема, како и да годините се беше помалку и помалку, па и сега сме негде 20-30 луѓе. Се поздравивме, се подсетивме на минатото. Роден во село Боровец, Струшко, учителска завршив, после тоа работев 7 години како учител, од тука замина во Австрија, од Австрија во Америка, од Америка во Германија и после 30 години работен стаж на светов, си доаѓам да си ги видам колегите на ова матурска средба. Пријатна и средбата и луѓето, се присетиме на младоста, на убавите школски денови. Работев село Дихово, првата работа, 1. октомври 63 година. Потоа ветеринарно училиште, албанското училиште, Јорги Сугаре, и на крајот како пензионер од Работнички универзитет. Ево, 60 години помина, се дружиме редовно, останите 20 на години, доаѓаат сите колеги, али са малце си помалце сме, се и се помалце, некои се починати, а некои доправдани причини не дојдат. Прославата ја продолжија во ресторанот Император, каде пак ученици од техничкото училиште прославуваа 48 години од матурирањето и се стретнаа со некои што им бе учители, а сега прославуваат 60 години матура. Почнувајќи од 5 години после матурирањето, пајаве до ден денешен и се договоривме и понатака сека година да се слави матурата, во која што имавме 3 класа машински и електро, а воедно имавме и од медицинско училиште. Заедно ја правевме матурата со медицинско училиште. Јаве и ден и денес дојда и од медицинско, така да сме благодарни и прилично сме весели денес на овој ден. Видите, после толку време се дружиме, не се ни познававме, али јаве сега денес сме весели. Друго што би кажал, многу од нашата генерација има и починати луѓе, на жалост генерацијата и ковид се го направи своето. И затоа рековме дека секоја година ќе се дружиме. Даните чаша руино вино, старо друштво пак е збрано. Ей, другари,
Тие секоја година организираат средби на различни места, една шпитовските, а друг пат прилепските ученици, кои беа најзастапени меѓу матурантите.